во пресрет на денот на востанието и денот на борецот. Ние, денешните борци за живот во Македонија за сите, од тука, од слободарска Струмица, да испратиме абер за ослободување на сите окупирани општини во нашата Македонија. Струмица е услужна и отворена општина за граѓаните. Развивме систем 48. Секој граѓанин да биде соодветно услужен во рок од 48 часа од моментот кога до општината пријавил некаков проблем. Ако можевме ова да го направиме во Струмица пред неколку години, зошто да не може денес да биде пракса во секоја општина? Струмица е општина која води грижа за здрав и чист воздух и чиста вода за сите. Струмица е целосно гасифицирана со изградена гасоводна мрежа од 35 километри. Граѓаните и јавните институции користат ефтин гас и генерираат заштеди. Ако можевме Струмица да ја гасифицираме, можеме и цела Македонија да ја гасифицираме и сите граѓани да чувствуваат бенефит како што чувствува Струмица. Ми беше чест да работам за вас и со вас, мои сограѓани. И ви благодарам од дното на моето срце за можноста која ми ја дадовте. За грешките кои можеби сум ги направил, ви барам прошка. Ако последните години се чувствувате како да не го имате моето полно внимание, се извинувам. Но вие многу добро знаете каде бев и каква борба водев со злото. Се исплати. Еве ја слободата. Доаѓа во цела Македонија. А од 15 октомври со вас е човекот зад кого стојам 100% и кој ќе има цела моја поддршка во неговиот мандат како градоначалник на вашата и моја општина Струмица. А за Коста Јаневски, убеден сум дека ќе биде подобар градоначалник од Зоран Заев. Затоа што тој знае и може. Затоа што така треба да биде. Затоа што секој нов градоначалник треба да биде подобар од претходниот. Само така можеме да одиме напред и ние, и нашата заедничка општина Струмица. Ќе отвориме посебна паралелна лента на Валандовско брдо, каде што ќе има целосно двојно насочен сообраќај и директно ќе ја поврзиме со автопатот. Веќе почнуваме со експресното решение Штип – Радовиш, кое што ќе се надоврзи на новото решение Радовиш – Струмица. Директно го правиме брзиот пат од Струмица до бугарската граница. А работиме и на новата проектна документација за автопатско поврзување Струмица – Вељуса – Удово. Струмица ќе биде модерен град, поврзан со светот, со одлични перспективи.